Завршија тениските училишни лиги, колку сте задоволни од тоа што учениците го покажаа на терен и од кој временски период се одвива овие лиги? Вака, значи тениската лига за прв пат ја почнавме минатата година. Оваа година продолжуваме. Тениската лига почна од 12 април и заврши негде на 8 мај. Значи скоро месец и пол. Учествува околу 65 учесници, момчиња и девојчиња. Надпреварите се одвиваа во фер и коректна атмосфера. Се беше во најдобар ред, тие што беа најдобри си добија пофалници, дипломи, медали, пехари и истата лига, односно со некои модификации, сакаме да ја спроведеме и другата година, односно 2017 година. Треба да споменеме тоа дека учествува буквално ученици од сите 10 основни училишта на територија на општина Карпош. Спомнавте и тоа дека најдобрите ги освоија и пехарите, пофалниците. Од кој училишта беа? Вака, прво место машки Војдан Чернодрински, второ место Петар Попарсов, трето место Лазо Трповски. Кај девојчињата прво место Војдан Чернодрински, второ место Димо Хаджидимо и трето место Јана Москомески. Сметате ли дека на територија на општина Карпош има млади таленти кои можат да бидат добри репрезенти во тенисот? Јас ова го кажав и минатата година, меѓутоа ќе го повторам, а тоа е дека општина Карпош е општина која има најдобри услови за развивање на тенискиот спорт, затоа што има голем број на тениски терени. А тоа е еден од главните предуслови за да можеме да ги видиме и талентите.